Dobar ден и Божи благослов. Мило ми е што можам на оваков начин да ви послушам, а конечно фала на Бог што имаме интернет, што можеме и да останеме во некакви контакти во ова време на корона криза, кога сите обиди за собирање се лимитирани и кога и на некој начин и комуникацијата е лимитирано од она како што навикнавме и знаеме порано. Сега ги наведеме заедно нашите глави. Господи, ние ти благодариме. Ние ти благодариме за сето оно што ти го правиш во нас и меѓу нас и преку нас. Ние ти благодариме за твоето дело, затоа што твоето дело не запре дури ни сега во ова време. Фала ти за многу молитви и соби преку Zoom и други апликации кои се користат за твоето име да биде возвишено и прославено насекаде во светот. И ние ти благодариме затоа што ти ни даваш и нам прилика да бидеме таму каде што сме, каде што ти си не поставил и да ти служиме со оно што ти си ни дал. Ти благодариме во името на Исус Христос. Амин. Книгата Дела на апостолите е една од оние книги која всушност не завршува. За разлика од други книги, ние знаеме дека тие најчесто имат или амин, што ви кажале, завршуваат со точка, приказната за самата книга е завршена. Меѓутоа, книгата Дела на апостолите не завршува, можеби самиот текст од она што го имаме, да, меѓутоа приказната продолжува. Затоа што, со други зборови, мисијата продолжува. Едно прашање многу важно да го одговориме и ќе кажем дека треба нормално да го одговориме точно. Чија е мисијата? Божја. Не е моја, не е твоја, не е на црквата. Божја е. Бог ги употребува луѓето и многу повеќе од она што ние можеме да знаеме или да прочитаме, и Бог прави работи кои се толку поголеми од сето она што ние можеме и да замислиме. Она што сакам да кажем повторно, поврзано со книгата Дела на апостолите, нормално ние најчесто ја читаме и најзабележителна личност ни апостол Павле, апостол, евангелизатор, мисионер, како сакаме да го наречеме. Меѓутоа, има работи таму кои се случуваат, а не се започнати од Павле. Да, секако нешто се случува и со други, како што се Филип, Петар и така натаму, меѓутоа, еве ќе го спомнеме случајот со Рим. Павле оди во Рим, кога треба да оди на сослушување кај император. Меѓутоа, делата, книгата запишува дека таму веќе имало црква и дека таму имало верници, па дури зборува дека император Клауди ги изгонил христијаните, им наредил на христијаните да заминат од Рим и така натаму. Значи, Павле пред тоа не бил во Рим, но веќе црквата постои таму. Бог некого испратил веќе во Рим да започне со тоа дело на ширење на Евангелието. И секако, ние сме свесни дека низ црквената историја, па и ден денеска, Бог употребува своји луѓе насекаде. Из целата историја, луѓе кои се послушни со сето оно што Бог им го дал, и во тоа му се послушни и сведочат за него. Во молитвата Татко наш, Оче наш, меѓу другото стои записано: нека биде волјата твоја, како што е на небото, така и на земјата. Она што сакам да нагласам со ова е дека кога Бог нешто прави, всушност кога Бог те повикува на нешто, ако го чувствуваш Божиот повик за било која работа, да не мора само да биде основање на црква, таа работа која е Божја мора да се случи. Бидејќи Божјата волја мора да се исполни.
Дури ако тоа значи дека некој пат и нема да бидеме разберени и од нашите најблиски браќа и сестри. Еден пример за тоа од историјата ни доаѓа од Вилијам Кери, кој бил еден меѓу првите мисионери во Индија, барем зборуваме сега за поновата мисија, секако ако земе одредени црквени традиции, дека таму заменала Тома и така натаму. Значи, Вилијам Кери ја разбира големата заповед, одете по целиот свет и вика треба да одиме да евангелизираме паганите. Кога неговата идеја ја представил пред одборот на црквата, односно на неколку цркви во Англија во тогашното време, од одборот му кажале: млад човеку, ти си добар ентузијаст, но ако Господ сака да ги евангелизира паганите, тој може тоа да го направи без да се советува со тебе или со нас. Значи, големо охрабрување на самиот старт. Како да не. Вилијам Кери во секој случај заминува и останатото е историја. Поврзано со тоа, сакам да кажем дека ние на некој начин сме обременети од тоа да бидеме успешни, затоа што овој свет не бомбардира со зборот успешност. Што значи да си успешен, да основаш фирма, да имаш многу пари, не знам што. Меѓутоа, за Бог, и кога тој не повикува да бидеме успешни, е всушност да бидеме послушни кон она на што тој не повикува. А дали тоа значи дека ние ќе видиме, например, ако сме поканети да одиме да основиме црква некаде, дали тоа значи дека и ќе ја видиме црква, тоа немаме гаранција. Но успешни сме кога сме послушни. И повторно ќе нагласам дека она што Бог го прави, на она на што Бог не повикува, мора да успее. Колку и да е целата работа, ситуација против нас. Како што би кажал мој добар пријател Джеф Фаунтен, тој вика: Божјата волја е секој пат Божјата волја да биде исполнета. Ке повторам. Божјата волја е секој пат Божјата волја да биде исполнета. Значи, кога Бог ве повикува нешто, тоа мора да се случи. Друго е прашањето за колку време, пократко или подолго. Како ќе се случи? Дали може би, ако Бог ве повикува да одите на некој место да основате црква, може би 6 години ќе мора да поминете само во молитва. Не знам. Ама тоа мора да се случи. И секако да не го заборавиме тоа, што и да е на тоа што Бог не повикува, тоа ќе бара жртва и вложување. Значи, ќе бара дополнително образување од нашата страна. Не мислам сега дека неопходно ќе мора и формално образување. Има многу работи кои треба да ги дознаеме, да ги научиме за самото општество, за самото место во кое Бог не праќа, односно за самата работа што и да е на тоа што Бог не праќа. И секако тоа ќе подразбира жртви. Имаме разни приказни низ историјата од нашите браќа и сестри, дали жртвата била со нивен живот, со страдањето на семејството и ред други работи. Сакам да прочитам текст од Римјаните 12 глава, затоа што сметам дека тука многу добро Павле ја опишува токму ова работа, дека Бог не поканува и повикува да сме вклучени во она согласно тоа што тој ни го дал. Зашто? Од 12 глава 3 до 8 стих ќе прочитаме. Зашто преку благодата што ми е мене даде, на секого од вас му кажувам да не мисли за себе повеќе, отколку што треба да мисли. Туку мислете скромно, според делот на верата, што Бог на секого му го одмерил. Оти, како што во едно тело имаме многу органи, но сите членови не вршат една иста работа. Па така и ние сме едно тело во Христа, а посебно еден на друг сме му органи. Според дадената благодат имаме разни дарови.
Ако е до пророштво, тогаш нека биде според верата. Служба ли? Нека служи. Учител ли е? Нека учи. Наставник ли е? Нека утешува. Дарител ли е? Нека дарува. Управител ли е? Нека управува. Кој што прави, нека го врши тоа со добра волја. Значи, Павле сака да каже дека на секој еден од нас му е дадена мерката на верата од Бог. Она што не знаеме, не знаеме што е тоа во однос на некаков верометар. Јас сум верен 1 единица верометар, ти си верен или верна 2 единици верометар. Не постои таква работа, затоа што вика дека не се мери во согласно со другиот, туку во согласно од она што Бог нам ни одреди. Не може да се споредуваш со братот или сестрата во однос на тоа на што Бог те повикува. Бидејќи Бог те повикува тебе да правиш нешто што тебе ти е дадено. И со други зборови, за секој еден од нас има место во царството Божјо. Не може никој да каже, ама ова се поклопува со овој или ова со ова служба или... Не постои таква работа. Ако тебе ти е дадено, дадено ти е. Тоа треба да се препознае и да се биде послушен во тоа. Конечно, понатаму вика дека на секој од нас му е дадена благодат и имаме разни дарови. Значи, имаме различни служби. И она што сакам да го нагласам, дека делото Господово не е само црква. Да се присетиме, нека биде волјата Твоја, како што е на небото, така и на земјата. Не вика така и во црквата, така и на земјата. Она што Бог го прави е за целото општество, не само за црквата. Во секое едно делче од нашето општество постои потреба Христос да биде прославен. Затоа, што и да е твојата работа, дали си чувар на некој паркиралиште, дали чистиш улици, дали си дел од образовна институција, дали си дел од власт, не е битно кој твое дел во некој општество. Таму треба да го прославиш Христос. Затоа што секој еден од нас е повикан Христос да го прослави таму каде што е. Секако, за одредени работи Бог не поканува за нешто, да кажеме, условно кажем, специјално, посебно и така натаму. И тоа вреди и важи. Значи, да се присетиме, не секој пат ќе биде препознаено веднаш од другите. Вилијам Кери ја немаше таа привилегија, тоа што Бог му го дава да биде препознаен од неговите браќа во тогашното време. Но сепак продолжува и оди во Индија и во мисијата. Меѓу другото, Исус каже, сиромашните секогаш имате до вас. Болните секој пат имаме до нас. Изнемождени секој пат имаме до нас. Имаме можност како да посведочиме за Христос, а не мора да излеземе многу далеко од таму каде што сме. Но не сите имаме исповик. И не сите на иста задача се повика. Сакам да го слушаме цитатот од еден црковен татко Тертулијан, кој во една своја апологија, кога зборува токму за тоа, бидејќи ги напаѓа христијаните дека тие не го поддржуваат римското царство и така натаму, тој слушнот им го вика следното. Ние постојано застапуваме за сите цареви, се молиме за нивен долг живот, за безбедно владење, за храбра војска, за безбеден дом, за сенатот доверба, за честен народ, за мирен свет, за сето она за што обичниот човек и кајсарот би можеле да се молат. Знаеме дека големата сила која го загрозува светот, крајот на една ера со сета закана и грди страдања, е одложувана преку почивката која ни ја дава Римското царство.
Ние не сакаме да го искусиме сето горе наведено, мислејќи на овие закани били страдани. Затоа, кога се молиме за нештата да се ние не сакаме да го искусиме сето горе наведеното. Затоа, кога се молиме за нештата да се должат, ние придонесуваме кон обстанувањето на Рим. Ние сме неедамнешни, а присутни сме во сите ваши сегменти. Градови, населби, утврди, градчиња, гранични караули, да, како и кампови, племиња, палати, сенат од форум. Ни ги препуштиме само храмовите, мислејќи на паганските богови. За каква војна не би требало да сме погодни и подготвени, па дури ако не еднакви по бројот на силите, ние кои сме презадоволни да бидеме масакрирани, ако не стануваше спор дека во нашето учење нам ни е дадена многу поголема слобода да бидеме убивани наместо да убиваме. Зошто? Без да земеме оружје, без побуна, туку просто стоејќи настрана, би можеле да ви се противстави. Зашто ако толку голем број на луѓе, како што не има нас, се одвоеше од вас и се повлековме некаде во внатрешноста на некоја непристапна територија, самата загуба на толку многу граѓани ке беше казна за вас. Значи, Тертулијан тврди дека веќе тогаш, иако црквата, кога знаеме дека од негово време од почетокот црквата има 2, може 3 века, тогаш веќе христијаните се присутни насекаде во општеството. И тие треба да бидат присутни. Како што вика тука. Зошто? Затоа што се грижат за доброто на општеството согласно, повторно Светото писмо или конкретно текстот во Еремија 29 глава. Значи, христијаните се присутни насекаде. Ние не треба да очекуваме да имаме систем зад нас. Или некакво осигурување. Повторно тоа е една од оние работи кои сме жртви на времето во времето во кое што живееме. Најчесто може би ќе треба да пробиваме лед во одредени работи на што Бог не повикува. Па дури и да веќе во историјата имаме нешто такво слично, секој пат постои потреба верата на свеж начин да се покаже во едно општество. Например, може би денеска немаме потреба од некакво Бонифаки, кој како тогашниот мисионер кон германите, германските племиња, го состече идолот на Донер или латински назив Јупитер, така наречениот свети Даб и така натаму. Но, може би треба да се бориме за достоинството на оние за кои нашите општества, како што например во Белгија, веќе со закон дозволено лицето да биде евтанатизирано, со други зборови убиено, едноставно затоа што тоа не сака повеќе да живее. Ние имаме потреба да го заштитиме животот од зачнување до смрт. Значи, ние може би немаме потреба да воспоставиме Црвен крст како што тоа го направи Анри Дунант, но може би постои повторно нов начин, свеж начин како да му послужиме на народот меѓу кој живееме. А што, да кажеме, била една водилка за тие луѓе кои служиле во таа мисија? Например, еве земеме го примерот, да го земем примерот на Анри Дунант, оној кој започна целата идеја за Црвениот крст. Тој од Женева, како член на едно локално заедништво, на локална црква, меѓу другото, секако во релативно добро семејство живеел и богато, напишал една книга каде царот Наполеон
трети го велича и лично сакал да му однесе книгата и да му ја предаде на царот. Во тоа време царот војувал во едно место кое се вика Солферино и нема да соодветуваат називите историски, но кажеме Франција се борела против Австрија. Согледувајќи дека има после битката околу 20.000 ранети луѓе, тој го организира цивилното становништво, жени и девојки, затоа што и деца машки, затоа што повозрастните мажи биле во војната, и да им помагат на ранетите. И тоа без разлика од која страна доаѓа. И пазете, зошто го прави тоа? Затоа што разбира дека другиот е создаден според ликот Божи и од таму е неговото достоинство. Исто како и што јас сум создаден според ликот Божи и од таму е моето достоинство. И кога ќе ги разбереме работите така, кога ќе прифатиме дека и другиот е создаден според ликот Божи, тогаш веројатно нема да имаме проблеми во нашите општества ниту со национализмот, ниту со расизмот и така натаму. Но секако ова се многу поедноставни работи, најчесто проблемите се многу покомплицирани. Но да одиме понатаму, имаме голем облак на сведоци, на луѓе кои толку вложиле во она на што Бог ги повика. Кирил и Методий, повикани од Солун да вршуваат во Моравија и Бохемија и понатаму и во Рим и така натаму. Значи, остава такво наследство, што во Македонија, па во Бугарија, па во Чешка, во Словачка имаме државни празници. Во Словачка, во преамбулата на Уставот се спомнуваат Кирил и Методий за нивното духовно наследство. Значи, тие луѓе, ќе кажеме, направиле голема работа, но тие не сметале да го прават не знам колку голема работа. Туку всушност, послушност во она на што Бог ги повикува, тоа го направи. Сега, ние денеска, може би немаме потреба да напишеме нова азбука. Мислам дека имаме доволно букви, за да се разбереме. Меѓутоа, може би треба да најдеме нов начин како народот да биде духовно описмен. Ке го спомнеме чехот Јан Амос Коменски, кој секако действува како и свештено лице, проповедник, им служил на луѓето, но меѓу другото, Бог повикал и тој, за разлика од дотогашното учење, кое било повторувај и научи на памет, сака да го потикне меѓу други работи, и тоа дека луѓето треба да учат искуствено, односно децата треба да учат искуствено. Значи, наместо само да зборуваме за некаква птица таму, да вика, еве ја птицата тука, може да ја согледате и да ја опишете, дури да ја фатите и да ги почестувате и перјате и така натаму. И остава големо наследство за црква. Дури во Скопје имаме и основна школа која го носи неговото име. Од после 63 година, големиот земјотрес, владата на тогашната Чехословачка помага за изградба на тоа школа и школата носи име на Јан Амос Коменски, кој дефинитивно е многу важен во конкретно чешкото општество и на новчарката од 200 круни стои неговото име и слика. Ние тука да спомнеме мајка Тереза, мислам дека нема потреба да се опишува многу, затоа што сме свесни за сето нејзино действување и многу лесно може да знаеме повеќе, посебно затоа што е од многу блиска историја, имаме доволно и записи, конкретно имаме и спомен куќа, родена Скопјанка, така е многу лесно да знаеме што и какво наследство таа остави за црква. И повторно ќе кажем, верата не е само за црква. Оние што не го познават Бог, што не веруваат, начесто таква флоскула ќе ни дадат и ќе кажат, еве, вие одете само во црква, верата е за во црква, вие вашите 4 зида правите што сакате, оставите не на мира и така натаму. Меѓутоа, мислам дека
Токму, само на овие неколку примери покажав дека она на што Бог ме повикува не само за црква, туку за на земјата. Волјата твоја нека биде како на небото, така и на земјата. Во секое делче од нашето општество постои потреба Бог да биде прославен. Но, секако ќе мора и да научиме да комуницираме и да научиме нов јазик, како да ја комуницираме верата во денешното време. Нема да можеме да одиме со оние историски фрази, секако нашиот религиозен речник нема многу да не биде од помош кога зборуваме со луѓе кои не го познават и така. Она што исто така сакам да го кажам дека веќе на некој начин го спомнав, за голем дел од овие работи на што Бог не повикува, сами ќе ги туркаме. Нема, може би да имаме нито систем за нас. Веќе повторно ќе го спомнам Вилијам Кери, неговите браќа не го разбира, но тој сепак заминува. Во книгата Прва летописи 12 глава или во Втора Самуилова 23 се спомнуваат војниците на Давид, силните војници. Меѓу нив се спомнува исто така и еден Шама. Шама во една војна со филистејците застанува среде нива со леќа, интересно дека тоа беше испомнато и запишано, но фактот е дека тој самиот се бори против филистејците и ги поразува. Едноставно, тој разбрал дека сега треба да застане среде нивата и таму да се бори. Сам. Колку и да звучи чудно, неверојатно, но писмото сведочи дека тој ги порази. Секако, не затоа што Шама ги порази, туку затоа што Бог му кажал дека треба да застане таму и во послушност тој го прави тоа на што Бог го повикува. И да, некој пат нашето служење на Христос ќе заврши и со полагање на нашите животи. И црквената историја, а и она што го гледаме денеска широм светот, нашите браќа и сестри умираат за Христос. Само затоа што се христијани. И интересно е, ќе спомнам уште еден пример од Свети Морис, кој има и место во Швајцарија, значи не Сан Мориц скијалиштето, туку едно друго место, Свети Морис, Сан Мори, кое каде се наоѓа и еден манастир, кој е околу 1500 години стар, во спомен на она што се случило таму. Кој бил Морис? Бил египјанин, конечно стана римски војник и заповедник на Теванска легија, повикани од императорот во Галија да помогнат со справување на локалните племиња. Кога римјаните оделе во војна, тогаш принесувале жртви на своите богови. Тоа секако Морис нема да го направи, затоа што е христијанин. Понатам императорот вика, тука има некои христијани, ајде правете им беља, но тој исто така одбива. Императорот кажал, тогаш секој 10-ти војник јас ќе убијам. Тој тоа го прави како што Морис и понатам одбива да биде послушник кој императорот и му вика, може би од тебе добивам пари, но од Бог го добивам животот. И конечно целата легија е убиена. Да, нашите животи може би ќе бидат и погубени за овој свет. Но тоа не треба да биде обесхрабрување за сето она на што Бог не повикува и она што ни го дава, а тоа е вечноста со Него. Може би за нас ќе биде многу да го дадеме животот, но да не заборавим. Христос кој го даде својот живот за нас, не бара од нас ништо повеќе, освен да го направиме она што тој веќе ни го покажа со свој пример. А на крајот на краиштата, па заре ми не викаме
дека тука сме само за одредено време. Дали ќе отидеме порано или покасно. Но битно е Христос да го прослави. Да, може би во времето и во просторот на овој свет, каде што живееме, тоа во денешно време нема да се случи. Но како што веќе кажав, има браќа и сестри широм светот што го полагат свој живот за Христос, само затоа што се Христови. И тоа не треба да не обесхрабри. Едноставно да разбереме, согласно овој дар на верата што ни е даден од Бог. И дарбата, и благодата да одиме и да го величаме и да ославиме. Господ нека ни биде милостив и нека ни помогне да одиме и да му служиме. Каде не сме? Во она на што Бог не повикува. Па дури кога браќите и сестрите тоа нема да го разберат. Тоа Бог не повикува. И тоа мора да успее. Зошто? Затоа што Божјата волја е секој пат Божјата волја да биде исполнета. Нека биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Амин.